И плачам и се радувам. Солзите сами течат, оти сум среќен. Ова беше долга, непроспиена ноќ која донесе многу надеж за сите нас. Верувајте, иако не бие во моите гради, го чувствувам, го слушам како силно чука тоа вистинско срце во градите на мојот пријател. Со трепетлив глас, полн оптимизам и ведрина, утринава ни посака добро утро хригијанецот Александар Димовски, кој е еден од 20-те на пациенти кои чекаат трансплантација на срце. До пред само половина година, секојдневието на Александар, кој работел како таксист, било исполнето со посветена грижа околу семејството и битка за поудобен живот на 4,5 годишното синче. Но се тргна наопаку еден студен зимски ден, кога почувствував силна болка кај срцето, вели тој. Неговото срце толку слабо работело, што не можел да земе здив. Ноките ги минував спиеки во подисправена положба. Некогаш дури преспивав седната маса, оти се гушев. Единствен спас беше вештачкото срце, со кое живам веќе 5 месеци, вели Александар. Тесок, многу е тесок животот, со патери, со струја, на вечер требам да се полнам на струја. Ми е страв да не се наполнати патериве, да не ми се испразнат. И овај не е живот таков лес. Што ти било најтешко во овој период додека си болен? Најтешко ми е што кој имам апарат со патериве и со и патериве. Тека патеривете са две кила, те са. Мајката на Александар, Елена, раскажува како е да се биде мајка на чедо кој не знае што ќе му донесе утрешнината. Болеста на Александар се случила во време додека таа е лежела во болница, борејки се за своето срце, кое сега чука само за Александар. Само си мислам во ноќта дали детено ќе добие срце, дали ќе ме остане чиво. Многу е тешко да бидеш мајка на вакво дете и да чекаш секој минут дали нешто ќе му се деси. Како вие тоа го издржувате со оглед на тоа дека и вие сте срце болесник? Издржувам затоа што си велам, можам да бидам жива, да му помогнам за детево да може а фамилијата да си ја гледат. Јас не знам, може да имат похрабри мајки. Јас толку можам, се борам, колку да и го тешам, и го бодрам, и му велам, ќе слушнете институцијеве, сигурно ќе побрзат за да ве спасат и ќе изживеат. Поднесовме барање до Фондот за здравство да ги покрива трошоците за секоја контрола, бидејќи се плаќаме од свој џеп. А лековите, редовните испитувања, материјалите за преврска, се е тоа премногу скапо. Месечно не чини околу 1000 евра, а во семејството никој не работи. Живееме од мојата пензија, вели мајката на Александар. Таа испрати апел до институциите да направат се за да се спасат овие лица кои чекаат трансплантација, некои со години, а време за чекање нема. Во име на сите, мајката на Александар се заблагодари на нашата телевизија, која прва им излезе во пресред на членовите од Сдруженијето Храбро срце, со цел да се подигне свеста за донирање на органи, но и да се пробуди свеста кај належите институции, конечно да превземат одговорност и да им помогнат на овие пациенти, на кои пумпите им откажуваат и се во критична состојба. Досега почина двајца пациенти од Сдруженијето Храбро срце. И прекорва.